Делот екипажот на леталата се чувствува преморено и поради строгите воздухопловни правила не можеа да полетат утрово. Рано утрово председателката подпиша указ со кој што ни се доделуваат 300 припадници на армијата како помош во справувањето со пожарите. Исто така за плюс 30 припадници зголемени бројот на полицајци, така што денес имаме на располагање 60 припадници на единицата за брзо распоредување. Доколку имаме потреба од зголемување на бројот на војници и полицајци, тоа можеме да го добиеме за неколку часа.